Овој поранешен рудник за Калај, кој беше затворен пред околу 30 години поради опаѓање на цената, сега повторно е отворен како рударска компанија Камативи и преработува литиум. Бој Джосеф Дингајн, традиционален водач од оваа сиромашна област, вели дека повторното отворање на рудникот ја променило среќата на областа. Овој проект целосно се промени преку вработувањето. Тоа е многу важно. Децата сега одат на училиште и не се дрогираат. Тие одат на работа. Целосно ја промени заедницата. Посакувам да продолжи да се вработуваат повеќе луѓе. Рударската компанија Камативи вели дека вработила околу 1300 луѓе и извезла 50.000 тони преработен литиум, познат како концентрат на спудумен, откако е лансиран пред околу една година. Зимбабве и меѓународните инвеститори потрошија 100 милиони долари за да ја направат локацијата на рудникот за литиум. Менгиан е еден од инвеститорите. Камативи рударската компанија значително придонесе за фискусот на Зимбабве, надминувајќи 8 милиони долари во даноци. Со завршувањето на втората фаза очекувам овој проект да создаде повеќе можности за вработување и да ги зголеми нашите даночни придонеси кон развојот на Зимбабве. Трошоците за втората фаза од развојот на рудникот се 150 милиони долари. Председателот Емерсон Манангва се надева дека Зимбабве ќе има корист од зголемената побарувачка на зелениот минерал што се користи за производство на батерии за електрични возила. Мнангва вели дека неговата влада ќе продолжи да спроведува забрана за извоз на суров литиум, така што земјата ќе собере повеќе приходи преку продажба на преработен литиум. We shall value it. Нашата земја Зимбабве е решена одржливо да го искористи овој стратешки ресурс за да го реализира социјалниот развој за нашите луѓе, како и да ја зголеми вредноста за инвеститорите и на вистина да даде влијание врз светот кон кризата со климатските промени. Ке го цениме нашиот ресурс за нашата економија и ке ги отклучиме максималните придобивки од изобилството на минерални суровини на нашата земја. Затоа владата ќе продолжи да го поддржува движењето на рударската компанија Камативи кон преработка на литиумски руди во концентрати. Но Фараи Магуву, директор на Центарот за управување со природни ресурси, организација која работи на подобрено управување со природните ресурси во Зимбабве, вели дека забраната за извоз не се спроведува строго. Тој вели дека неговата организација била сведок на тони и тони суров литиум што ја напуштиле земјата. Компаниите што извезуваат литиум од Зимбабве во почетокот извезуваа во отворени камиони, но поради криминалот околу трговијата со литиум, сега се чини дека се под инструкции да го покриваат во шатори или мора да го стават во контейнери. Веќе не гледате литиум за да извезуваат во отворени камиони, но требаше да видиме зголемена ликвидност во нашата економија ако работиме правилно. Па најверојатно литиумот што го напушта Зимбабве, мислам дека се декларира со помалку од 50%. Останатите количини незаконски ја напуштаат земјата. Министерката за рудници на Зимбабве, Сода Жемо, ги негираше тие тврдења, барајќи доказ за наводите. Жемо рече дека извозот на преработен литиум ќе се зголеми во наредните години и верува дека рударството ќе стане индустрија во вредност од 12 милиарди долари за Зимбабве.